Како основни цели на Министерството за економија во текот на 2011 година ќе бидат подобрување на деловната клима, зголемување на конкурентноста и заштита на потрошувачите со обезбедување на интегриран и функционален пазар на економија, изјави министерот за економија Фатмир Бесими, презентирајќи ги денеска активностите на Министерството во 2010 и она што ќе биде приоритет во текот на 2011 година. Според Бесими, Министерството во следната година исто така ќе се фокусира на стабилен и ефикасен енергетски систем, унапредување на туризмот и зајакнување на бизнис заедницата. Во делот на подобрување на деловната клима, оваа година ќе работиме на законот за концесии и јавно-приватно партнерство и ќе се промовира извештајот за инвестициона политика сработено со УНКТАД. И во текот на оваа година ќе продолжиме со реализација на проектот за приватизација на 4 компании во доминантна државна собственост ОФИС, ЕМО, Сутонски комбинат Прилеп и 11 октомври Еврокомпозит. Приоритет 2. Зголемување на конкурентноста на нашата економија. Ќе работиме на имплементација на индустријската политика и ажурирање на веб порталот од ЦЕФТА што го имаме за натамошна либерализација и други проекти, значи во промоција на конкурентноста на нашата економија, како што се имплементација на стратегијата за промоција на извозот на Република Македонија и други активности во областа на индустријската политика што ќе значат подобрување на конкурентноста. Ако 2011 година тоа што ќе го одбележи е започнување на поинтензивна активност во подобрување на конкурентноста на нашата економија. Според министерот, 2010 била година на закрепнување на македонската економија. Областа на регулативата, во текот на 2010 година донесени се 26 закони и 18 подзаконски акти. Во стратешки документи е работено и донесени се неколку стратегии, значи вкупно 7 стратегии, 10 програми, подпишани се 3 меѓународни договори, како што се договорот за економска соработка со Црна Гора, со Косово и исто така подпишани се неколку договори за концесија, и тоа 12 договори за концесија за мали хидроелектрични централи од 9 мегавати и 12 милиони евра очекувани инвестиции во наредните 3 години, 14 одлуки за концесии за мали хидроелектрични централи од вкупно 15,5 мегавати и 20 до 25 милиони евра очекувани инвестиции во текот на оваа година во областа на енергетиката за мали хидроелектрични централи. Потоа се доделени 31 концесија за детални геолошки истражувања од страна на разни заинтересирани компании, домашни и странски, за истражувања за минерални суровини во Република Македонија. Во делот на субвенции и поддршка со програми од Министерството за економија по различни области, вкупно од Министерството за економија оваа година се доделени 15,1 милион денари. Фатмир Бесими додаде дека тоа што во текот на вториот и третиот квартал македонската економија забележа раст е доволен сигнал дека економската ситуација се подобрува.